Спортската сала која се гради во дворот на училиштето Никола Карев, иако технички сѐ уште не е предадена во функција, секојдневно е под удар на несовесни граѓани кои ја уништуваат металната фасада. Денеска на пресконференција реагираше и директорот на училиштето, Владо Андов, кој истакна. Денеска се наоѓаме во училишниот двор, во основното училиште Никола Карев Кочани, пред училишната спортска сала, која очекуваме за најкратко време да биде технички дадена и истовремено да биде отворена од страна на премиерот на Република Македонија, Никола Груевски. Сите фази во делот на изградбата, како внатрешно, така и надворешно, се веќе во завршна фаза, него еден апел како директор на основното училиште Никола Карев, во последно време се појавуваат околу самиот објект, надворешниот дел на самата фасада, девијантни појави од страна на несовесни деца, граѓани и луѓе на кои не загрижува и сакаме да едноставно овој објект, кој итекако ни е важен на општина Кочани и на училиштето, да го заштитиме од сите оние неубави работи и нехумани работи, за да едноставно не ја оштетиме и самата фасада и при самото отварање и внатрешниот интериер да не го нарушиме. Тоа се случува веројатно во ноќните часове. Исто така сме во контакт со полициската станица Кочани, запознаени се луѓето, знаат дека во самото училиште овој објект се граде и се надеваме и према нивните информации, пред тоа имавме одредени појави, влегување, разбивање на самата училишна спортска сала. Се надеваме дека сите овие девијантни појави нема да се појават и во иднина, али ме загрижува, не знаеме што може да се случи и наредниот ден или до самото отварање. Не сме во моментот да можеме и новиот објект, што е училишната спортска сала, да ја едноставно покриеме со овие безбедносни камери. Ние имаме една камера која е само на училиштето и внатре, али тоа се додатни средства кои во моментот не можеме да стоиме на располагање. Според најавите, наскоро се очекува технички прием на спортската сала и нејзино предавање.